Втор ден жестока расправа меѓу власта и опозицијата на седницата на собранието на кој се дебатира за разрешувањето на Фадел Зендели од комисијата за избори и именувања. Опозицијата остро се спротиставува на ова зашто вчера доцна синоќа поднесе 400 амандмани, но тврда дека власта сака да ги скрие. Каде се нашите амандмани, праша координаторот на ВМРО-ДПМН Никола Мицески, според кој ова е недемократски и неделовнишки начин со кој се прави преседан. Сме во архива, согласно деловник, од тука натаму текот и каде заврши амандманите, немаме одговор. Јас жалам што доколку не смогнете сила и не ја сопреме оваа постапка на нелегално и недемократско и неделовничко разрешување на колегата пратеник, дека секој еден предлог утре кој што би дошол од комисијата за избори и именувања ќе мора да помине ни специјални филтри. На говорницата излезе и самиот Зендели, кој повтори дека се прави прекршување на деловникот со тоа што има обид за негово сменување. Еден Дарија, та циле на жбо, филимишт, на низет тетор, низет мујтет, гушт, дюме низет, би база на резултате везијадове парламентар. Ош баз, би база на циле, ош низ. Јора сишт комисиони презијадове емлиме криот на млједен конституиве. Пош как се енгајо, важдон, да жвилот ждо процеси имате и шем на конституимине комисионеве да трупаве пуност. Денгакио нука тикме. Од владеачкото мнозинство вела дека откако пратеникот Зендели преминал во опозиција, соодносот е изместен, а во комисијата за избори и именувања мнозинството го има власта. Соодносот на пратениците во собранието јасно говори каков треба да биде распоредот на силите во оваа, но и во сите други комисии. Брати Снежана Калевска-Ванчева од СДСМ. Парламентарното мнозинство, односно СДСМ и коалицијата има 46 пратеници. ВМРО и коалицијата 44 пратеници. Според формулата, која што не е измислена сега, јасно е каков треба да биде соодносот во сите работни тела. И точно е. Друго, дека, согласно члену 118, постојаните работни тела се осниваат со одлука на собранието. Како што се осниваат, така и се распуштат. Како што се избираат членови на постојаните тела, така можат и да бидат разрешени. По преминувањето на пратеникот и член на комисијата Фадел Зендели од БЕСА во опозиција, распоредот на силите во комисијата за избори и именувања се наруши, со што власта го изгуби мнозинството, што според деловникот тоа треба да и припадне на мнозинската партија. Дополнително комисијата остана и без председател, откако Костадин Костадинов стана градоначалник на Струмица.